Следи пресконференција на човекот на кого не му треба никаква најава. Почитувани, на денешната пресконференција Народно движење за Македонија ја најавува иницијативата за распишување на референдум за консултирање на народот за членство на Македонија во Европската Унија. Законот за референдум и други облици на непосредно изјаснување на граѓаните дава можност за претходно консултирање на народот за прашања од пошироко значење за Републиката, преку распишување на таканаречен консултативен референдум на државно ниво. Иднината на земјата не смее да биде прашање само за тесните политички елити. Народот мора да биде сигурен дека иднината на земјата зависи од неговата волја. Затоа, резултатот од референдумот мора да го видиме и тој мора да се почитува, оти тоа е волјата на народот. Со еден збор, Македонија мора да добие шанса да се изјасни за членство во Европската Унија. Ви благодарам.